втора година по ред Кочани ќе запише поголем број на правачиња. Минатата учебна година во прво оделение седнаа 375 дечиња, а годинава училиштата треба да запишат над 400. Само во основното училиште Кирил и Методи од септември во прво оделение треба да тргнат 115 правачиња. Законот за основно образование предвидува запишување и на дечињата кои што се родени наредната година во јануари, значи до 31 јануари во овој случај дечињата кои што се родени 2011 година. Меѓутоа, ние како училиште имаме доставено покани само до оние дечиња кои што се родени во 2010 година. Ги запишуваме и дечињата од јануари 2011, меѓутоа исклучиво по барање на родителите. При запишувањето во училиштето се проверува подготвеноста на децата за тргнување на училиште. Оваа проверка се состои во проследување на нивната социјална, емоционална и интелектуална зрелост. А на кој начин ја вршиме оваа проверка? Преку еден неформален разговор со правачињата, доколку тие сакаат да ни цртаат нешто, ни цртаат и ги испитуваме нивните предзнаења од математичка и јазична писменост. Сличен број на правачиња треба да се запишат и во останатите три основни училишта во Кочани. Годинава на училиште ќе тргнат рекордно голем број на правачиња Роми, а во пораст и бројот на родени правачиња во Кочани, кои училиште во родното место нема да посетуваат поради иселување во Италија.